Novoj časti gi naučime početnite elementi na programskiot јазик Scratch. Програмскиот јазик е визуелен, и од која ќе напишеме адресата scratch.mit.edu, ни се отвара почетниот прозорец. За да започнеме да креираме наши проекти, кликаме на Create. Ни се отвара прозорецот за програмирање. Десниот дел е сцената, односно овде се гледа што програмираме. На средината се пишува програмата, се вметнуваат блоковите, а од левата страна се наоѓаат блоковите. Постојат блоковите се групирани во повеќе групи, секоја група има различна боја, па на тој начин лесно можеме да откриеме во која група спаѓа одреден блок. И има повеќе видови на блокови: Motion, Looks, Sound, Events, Control, Sensing, Operators, Variables и овде My Blocks, но тоа сега нема да го користиме. Секоја програма започнува, за да ја активираме, го кликаме на зеленото знаменце. И затоа програмата започнува со блокот кога ќе се кликне зеленото знаменце, кој што се наоѓа во групата Events. Блокот само го взимаме и го влечиме овде на местото каде што треба да стои програмата. Со ова кажуваме кога ќе окликнеме зеленото знаменце, блоковите кои што ни се ставени по овој блок започнуваат да се извршуваат. Ние следниве неколку часови ќе изработуваме програми со редоследна структура, односно блоковите се наредени еден под друг. И нема да има никакво разгранување. Сакам за почеток ќе направиме движење. Односно, ако гледаме овде на десната страна, мачето од оваа положба да се излиска до оваа положба. Сцената е во вид на како координатен систем, така да секоја положба на фигурата е одредена со координатите X и Y. Ако ја однесеме фигурата на одредена положба, тука можеме да видиме кои координати во таа положба. Координатите се важни, бидејќи при програмирањето мора да се внесат за да може фигурата да се постави точно на таа позиција. Еве, сакам јас од тука да започне. Ова е -179 и -116. За да ја поставам фигурата на оваа позиција, ја користам наредбата од групата Motion, Go to X, Y. И тука ги пишувам координатите што сакам да ги искористам. Значи, -179, -116, кај мене автоматски се избраа, бидејќи предходно веќе ја позиционира фигурата на таа позиција. Сега сакам од тука да се излизга до оваа позиција, 132 и 99. Гледате како ја поставувам на позицијата, овде автоматски се подесуваат координатите. Наредбата за лизгање е glide, една секунда до позиција X, Y. Еве да видиме што се направили. Ако кликнем на зелено знаменце, фигурата ќе се лизга. Ако сакам побавно да се лизга, ова една секунда можам да го зголемам на две и сега фигурата ќе има побавно лизгање. Сега сакам да испрограмирам фигурата да каже нешто. Не звучно, туку со помош на текст овде да се напишат некаков, да има некаков текст. Тоа се прави во групата Looks и овде има наредба Say Hello for 2 seconds. Ја влечам таа наредба и на местото на Hello си пишувам мој текст. Право. Овој текст, кога ќе се појави, ќе стои 2 секунди. Препорачливо е ако имате повеќе текст, повеќе пати наредбата say да се искористи, за да не биде во едно целиот текст и да не може да се прочита. Баш поради временското ограничување. Не може да ставиме и подолго време, меѓутоа ќе биде многу текст на екранот. Тогаш ќе напишам уште еднаш, ја земам наредбата и пишувам здраво. Јас сум програмко. И уште еднаш. Јас учам да програмирам. Ако еве пак издржам наредбата, ќе се излиска и сега ќе се појави текстот, значи зборовите на мачето. И уште може ставам звук.
мачето на крајот кој ќе дојде да мјаукне, тоа го користиме групата Sound и има Play Sound. Само овој звук во моментот не е достапен и кога ќе кликнам на зеленото знаменце, звук може да ставим и други звуци. Овде во левиот горе нагол има Code, Costumes и Sounds. Ако кликнам на Sounds, доле лево ни се појави во иконичка Choose a Sound. И сега има повеќе можности. Првата е веќе да аплоудувам звук кој што веќе го имам на компјутерот. Второто е по избор, по случаен избор да биде. Оваа иконика со микрофонот е ние да се снимиме како зборуваме и можеме потоа да го доделиме тоа на мачето и може да кликнам директно и да одберам сата. За таа цел, овде има повеќе сите звуци, поделени се вака по категории. Ако притиснам тука, може да се види звукот. Еве ќе одберам звуци од животни. Еве, ово ќе го одберам, кликам. И сега кога ќе се вратам на кодот, ќе можам овде да изберам друг звук. Ако сега пуштам, ете, гледате како сега тој звук го даде. Во Scratch не постои само ова фигура, туку можеме да ставиме многу фигури, дури можеме и самите да си нацртаме некоја фигура доколку сакаме. За да ги смениме фигурата, се користи оваа икона овде. Постојат истите овие опции како кај звук, да превземеме од нашиот компјутер по случаен избор, да нацртаме или да избереме. И еве, било која од овие фигури може да ја одберем, јас ќе ја одберам ова и ќе се вметне. Можете да забележите дека кога ќе кликнам на мачето, стои неговата програма. Ако кликнам на новата фигура, програма нема. Че секоја фигура посебно се програмира што треба да работи. Ако сакаме сега и оваа фигура нешто да прави, ќе мора да ја испрограмираме. Доколку сега ја активирам програмата, само мачето ќе се придвижи. За да вметнам позадина, може на сцената да ставиме и некоја позадина, ја користам оваа икона. И има разни видови на позадини. Еве, може ова да ја изберам. И еве ги сега. Фигурите се тука. Сега ова програмата ни е готова. Тука може да иставиме име. Моја прва програма. И може да ја снимам. Добро е да бидеме регистрирани, значи кога да се регистрираме и да се најавуваме при секое користење за да може да ни се зачувуваат. Инаку може да ја зачуваме и на нашиот компјутер со файл Save to your computer и да ја снимиме програмата. Доколку сакате да ми ја испратите мене како домашна, можете и на друг начин преку Share. И овде имате Copy link и мене ќе ми го испратите. Ќе ми го испратите линкот. Толку за овој час, се гледаме на следната лекција.